Судивме настанот кој што се случи, меѓутоа председателството на студентскиот парламент одлучи дека не треба, значи официјално како организација не излеговме на протест. Тоа го направивме од една кратка анализа која што нели се случуваше во тие денови, а тоа е следната причина што без разлика што неспорно е дека никој не може да му одземе на некого живот, значи еден полициски работник нема апсолутно никакво право да му одземе живот на едно младо дете, дека целата работа треба да се расчисти, дека на почеток кога започна првиот протест се надевавме на една искрена желба за изразување на револт, меѓутоа како течеа секој ден деновите, повеќе имавме впечаток дека се работи за една многу пополитичка димензија отколку на изразување протест. Ова не го говорам туку така кажано, привидејќи на во изминатиот период, малце би се навратил сега тука и назад, имавме многу протести кои што се случуваа, дали беа студентски, дали беа од страна на професори, дали беа од поддржувачи на студентски парламент, дали беа од контратабор, и што забележав јас на тој протест? Значи на тој протест, покрај тоа што имаше апсолутно граѓани кои што беа излезени да го поддржат, нели, да се прекине со тоа, со овој немил настан и да нема воеднина вакви. Меѓутоа, оние кои што го водаа овој протест беа представници на на неколку невладни организации кои што истите протестираат за студентски права, истите протестираат за работнички права, истите тие протестираат за правата на заштита на животните, истите тие протестираат пред некој на некој протести организирани од дел од политичките партии и политичките субјекти во Република Македонија, истите тие протестираат за излегување на избори, и така да, значи се горе доле се работи за, не ми ги спомнувал ни со имиња ни со организации, се работи за едни исти личности кои што на речиси 90% од протестите се појавуваат во главниот град. Така главната цел не знам зошто беше да се однесе во една сосема политичка насока која што во тој момент беше непотребна, затоа што пред се и тоа дете кое што го загуби животот така трагично било член на политичка партија и секој има право да биде член на политичка партија, меѓутоа ние како граѓани на и како млади луѓе треба само да значи да придонесеме вакви работи да не се случуваат, да се алармираат сите институции кои што може да се алармираат и како што кажав ова да биде прв и последен случај од ваков ранг. Иван, дали мислиш дека во однос на овој настан нашите институции пред се МВР за момент зате? Па добро, видете, сега се зависи од тоа дали МВР за тоа или не, јас од улога на председател на студентскиот парламент би било и неблагодарно да коментирам од причина што доколку пуштиме еден медиум или друг медиум, ќе видиме сосема две различни приказни и едноставно народот веќе во последно време не знае на која да верува. Меѓутоа факт е дека како што кажав на никој не може да му даде право на еден полициски службеник без разлика колку тој да бил обучен, колку бил да бил спремен, дали бил од специјална единица и така натаму, никој не може да му даде право да одземе живот на едно младо дете без разлика дали тоа како се однесувало, како постапило и така натаму. Има начини да се приведе, да се спречи и така натаму, меѓутоа со толкава прекумерна сила некој да примени е тотално незамислив. Да се фокусираме на после убиството. Кој е твој коментар на настаните што следеа по убиството? Па добро, од она што беше забележано, значи лицето нели кое што е обвинато за истото дело беше факт е дека беше приведено од страна на Министерството за внатрешни работи, колку што можевме да видиме од медиумите, му е одредена мерка притвор. Дали ти насети еден обид да се заташка случајот? Па јас насетив еден обид од некој медиуми да се пласира дека некој сака да го заташка случајот. Меѓутоа дека се заташка случајот апсолутно не, затоа што дали не се заташка токму поради тие медиуми?
правилата, значи, како што кажав, ако пуштиме еден медиум, ако пуштиме друг медиум, ќе слушнеме сосема различни критики. Пишите ми сте, дали ќе се заташкаше случајот ако не постоја еден Netpress и другите критички настроени медиуми? Па видете, јас оно што го видов е дека лицето беше изведено пред истражен судија, дека на истото му беше одредена мерка притвор, дека истото е во притвор. А зашто два дена? Дали ти како млад човек се запрашуваш и како лидер студентски, дали се запрашуваш себе си зашто два дена им требаше да го кажа случајот кој кого и зашто убил? Па видете, да, значи абсолютно да. Дајте загрижувате. Абсолютно да. Меѓутоа сепак се работи за некоја постапка која што јас нити би си земал за право да ја коментирам, нити пак имам право да ја коментирам. Меѓутоа јас го гледам ефектот кој што, нели, затоа од тие причини кои што, нели, ги спомнавте вие дека требало дури 48 часа за да се излезе министерството со некој став и така натаму, нели, од истите тие причини беа и организирани оние протести, кои што подосна добија за жал друга конотација. Така да едноставно... Дали ви се вие вклучивте во првиот момент кога они немаат таква поинаква конотација? Не, значи апсолутно не, затоа што јавноста пред се беше недоволно информирана, што точно се случило и како се случило. Нели, на почетокот имаше едно име кое што се спомна како жртва, потоа се кажа и тоа, нели, од истите медиуми кои што вие ги спомнувате, потоа се спомна дека се работи за сосема друго лице, па, нели, потоа се направи, значи целата работа едноставно сметам дека за жал излезе од контрола и генерално моето лично мислење дека поединци и политички партии се обидоа да го злоупотребат за политички цели. Значи, во никој случај, како што кажав, секој кој што го стори од делото мора да одговара, вакви инциденти од ваков тип не смеат повеќе да се случат. А ти како лидер на студентска организација и како правник, со така, да. Дали не мислиш дека тоа е всушност работата на опозиционите партии, всушност да го мониторираат функционирањето на системот и на институциите, кога тие ќе затаат тие да го подигнат гласот. Не мислиш дека тоа е работа? Да, апсолутно. Зашто тоа се на некој начин негодуваш поради таа улога на... Не, апсолутно. Јас не негодувам и не поддржувам ни една политичка опција. Меѓутоа, има нешто што се нарекува опозиција, има нешто што се нарекува конструктивна опозиција со цел, нели, да се придонесе за функционирањето на сите органи на државата. Меѓутоа, мене не може како правник, значи ако говорам од моје лично име, не може некој да ме убеди дека се работеше за некои конструктивни ставови или конструктивни пристапи, освен дека се работеше за една политичка монтирана игра кој што одредени активисти требаше да добијат политички поени во нивните коини. Така да, далеки беше Иван Живковски посреќен доколку опозицијата молчеше за случајот и доколку никој не излезеше да протестира. Иван Живковски ќе беше посреќен. Иван Живковски ќе беше најсреќен доколку неколку минути по немилиот настан лицето беше приведено и случајот беше веднаш рачен. А не беше. Меѓутоа не беше. Значи, не беше. Дали Иван Живковски ќе беше постреќен ако опозиционите партии молчеа за тоа, не негодува и никој не штакуваше? Дали на некој начин тебе ќе ти се допадне Македонија да личи на Северна Кореја, например, каде што никој не смее да протестира за ништо, сите ќе се седиме дома и ќе гледаме сеир? Па добро, видете, јас апсолутно Македонија не можам во ниеден поглед да ја ставам исто рамниште со Северна Кореја, причина што во Македонија било кој може да протестира и тоа се случува. Значи, ако погледнеме предизборно, на секој ден, на секој чекор од главниот град имавме некаков протест. Дали беше тоа за заштита на животните, дали беше тоа затоа што некој поминал на црвено, па полицискиот работник го казнил, или пак некоја одредена група која што смета дека треба да протестира, така да воопшто не ми не добивам впечаток дека во оваа држава на некого му е забрането да протестира. Ајде да се задржиме малку на твојата организација. Дали некогаш твојата организација, за времето кога ти си ти председател, ти си веќе речеси 2 години, ако не се лажам, дали некогаш твојата СПЛКМ излегла на протести, зашто било? Да. Значи,
ние неколку пати имаме организирано протест. Значи, првиот пат, кога ги организиравме, значи, кога ги организиравме протестите, тоа беше пред канцеларијата.